Под мотото «Допирај се розово» се одржа едукативна работилница за превенција од рак на дојка за учениците во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кочани. Организатор на предавањето беше локалниот огранок на Сдруженијето Борка, како дел од активностите за подигање на јавната свест за необходноста од рано диагностицирање на канцерот и само преглед во домашни услови. При тоа беше објаснето дека најлесниот и наједноставен начин за рано откривање на првите симптоми треба да почне од 20 годишна возраст. За време на работилницата на учениците на практичен начин им беше укажано како да направат само преглед и да ги откријат евентуалните симптоми на канцер. Во рамки на месецот на борба против рак на дојката, ќе се одржат и консултативни предавања за членките на Сдруженијето Борка од Кочани, кои и годинава беа учеснички во Розовата прошетка во Скопје.